Ниту една влада, ниту една политичка партија не треба да одлучува во име на медиумите, велат експертите. Изборите според нив представуваат голем предизвик за медиумите, ставајќи ја на тест нивната независност, професионалност и доследност во известувањето. Доколку не може да се договорат партиите, вели Мирча Адамчевски, тогаш друг ќе ги натера да се договорат. Гледате дека амбасадорите и на Европска унија, и на Амери, и на САД, и другите амбасадори, нонстоп се во движење, нонстоп одат со медиуми, нонстоп одат во партии, значи се врши одреден притисок и мислам дека ќе се донеси конечно на крај некаква одлука. Ако не сака некој конечно да се одложи, да се одложат изборите, па да не се донесе заедничка одлука за медиумите, тогаш е сосема друга работа. Според Адамчевски, овој сегашниот закон е проевропски, но како што вели, проблемот е во тоа што се спроведува на македонски начин. Тоа значи се спроведуваат со директно влијание на партиите. Ако земе законот за аудиовизуелни медиумски услуги, тоа е добар според мене. Меѓутоа, начинот како тој што се спроведува, тој воопшто не соответствува на европскиот дух со кој што е донесен. Затоа се промени потребни. Во политизирано општество каде политичарите ја средуваат медиумската сфера, ќе се носат неефикасни закони, истакна Драган Антоновски. Ние во крајна линија и не сме најсигурни што вистина има на масата, освен она што го видовме од Ванхојте. Така што вклученост на медиумската заедница дефинитивно, па потоа можеме да зборуваме за кои стандарди и за што се бориме. Медиумите, вели Антоновски, треба да информираат професионално и балансирано, а не пропагандистички. Според него, во Македонија има закони и со европско знаменце, но секогаш се толкуваат преку слободна интерпретација и поради тоа, како што вели, се бега од нивната суштина. Се покажа дека медиумите се суштината на владењето на политичките елити. Тие се договорија и за оставки, се договорија и за повлекување на премиер, се договорија на некој начин и за избирачкиот список, не можат да се договорат околу медиумите. Тоа само по себе кажува на кој начин се владее во општеството. Неопходно е, како што рече Антоновски, медиумската заедница да биде дел од договорот и да каже кои се вредностите и која е суштината на професијата. До сега средбите на политичките партии и посредникот Ван Хауте се без резултат. Партиите не можат да ги усогласат ставовите околу точката која остана последна за спроведување според договорот од Пржино.